Ете ви ја најавив Зорица Николовска и ми се изгуби врската. Па не може се беспрекорно да тече. Досега се си беше супер. И покрај моите хакерски способности, ете, не успеав да ја вклучам. Што значи, сака да кажа дека има подобар интернет во Неготино, во Кавадарци, отколку во Скопје? Зорица, јас ќе ти вртам повторно. Да, еве сега ќе се обидам. Додека ја бараме, додека ја вклучуваме, само да ви кажам основните информации, значи што ги имам за Зорица Николовска, се... Ви споменав дека е радиоводителка, дека секој утро ги буди слушателите, не гледачите, во 7:30 наутро. Другата информација за неа што ја имам е дека е инста мајка, значи не инстант мајка, инста мајка, еве ние. Ќе ни подобјасни таа повеќе што значи тоа инста мајка. Плюс, работела како фотограф на брод, година и пол, го има прошетано цел свет. Додека јас тука скапувам во Визбегово. Да. И ми рекоа дека била, вака, искрена и отворена. Добар ден, Зорица. Добар ден. Да ја видевме, Зорица? Дечки од НАСА Центар може да ми ја... Ете така, уште еднаш. Добар ден. И да сум те зголемела, ми велат. Ајде, ќе почнеме кај да е. Не знам дали слушна. Основните информации што ги имам за тебе се дека секој утро ги будиш луѓето во 7:30. Да. Знаеш дека тоа е малку невоспитано, така? Дека луѓето треба се наспијат. Многу не. Дали ги будиш гласно како мене, добар ден секој ден или културно на уфце? Како ги будиш? Јас сум по-културна да печам како Зорка. Тој обично викалца бала, ја по така фино, додека напам кафе, додека се сместам, така по-фино, по-нежно. Каква си наутро? Јас, например, сум никаква наутро. Функционираш добро наутро? Кога стануваш за да имаш емисија толку рано? Каква сум наутро? Човек по-добро да види. Среќе што сум во радио, затоа што ја имаш можноста, како тебе да се дотирувам по целу, така вака фактам рит, некојаш пижами, некојаш блузи, да види како ќе ми дојде и како сум расположена во денот. Меѓутоа, предноста е што луѓето те препознаваат и те слушаат како гласот, така што слушам, се трудам да бидам многу фина од табајле, иако секогаш нели не, човек не е фин секогаш од табајле. Меѓутоа, па се трудам да ги расположиме луѓето за тие понатаму во текот на денот да фини со другите. Да. Мене гласот од табајле ваков ми е да ти кажам браво. Страшно. Второто нешто за тебе, инста мајка, да објасниш на гледачите, рековме дека не е инстант мајка, туку инста мајка, така? Што значи тоа? Тоа значи дека отпред една година од прилика решив да го споделувам своето секојдневие, згодите кои што ми се случуваат дома, заедно со двајцата Барковци Иван и Мартин. Меѓутоа, без да најатако, значи без да се криеме, без да имитираме дека сме со совршено секојдневие, дека јас будам настана и свежна секојден, не. Баш онака како што слушна си пипа мајка, поминува првите 2-3-4 години од животот со детето. 5-6-7-8-9-10-11-12, да, првите 12-15 години се проблематични. Може нам, после не ги мислам, друга ќе ги мислам. Веројатно. Зависи што подлога ќе ѝ дадеш, така? Дали ќе те псуе после цел живот или... Види, секако ќе ме псуе. Па тоа да ѝ дадеме материјал барем. Да има за што, вака, ако сум пина, пак рече, еве ги господите, чуда неам за што да... Не, моментот ми беше, сакам да го доближам мајчинството од малку пинако фагол. Истина, овде кај нас имаме многу портали кои што се занимаваат со оваа тема, меѓутоа никој не зборува од лично искуство. За секоја тоа се промени во последните години, веќе се повеќе и повеќе инста мајки имаме
што се решаваат нели да споделат на ваков или на онаков начин, односно на начинот кој што ни се изгледа најсоодветно, па речи и јас да се пробам во таа сфера, гледам дека одлично ми оди, супер фидбек, одлично позитивна енергија, одлуката која што ми ја донела да го отворам твој блог и стана дека е прав. Дали и бараат совети од тебе, па ти им даваш совети? Па, совети, во принцип, се трудам да не давам совети, затоа што јас не сум нити педиатар, нити ортопед, нити логопед, значи, бедени работи ти навистина треба да се советуваат со лице кои што баш, нели, у таа сфера. Меѓутоа, работи, например, кога си купила ова, на кој начин ја откажавте цуцлата, значи, такви финки мали кои што може дома тие да ги... Затоа што Зорица многу е тенка границата помеѓу давање совети и солење памет, така? Да, да. Се чудам да не ја помеѓу граница, што страшно пидаш навам. Да, да. Другото што ми се виде многу интересно за тебе, фотограф. Фотографка, поточно, на брод, година и пол, така? Година и пол, игра на случајност. Јас отидов да правам друштво на една другарка која што сакаше да работи како филмерка. И при муабетот кажав дека имам свободно место за фотограф. При тоа се нагласам, јас имав еден ден пусто како фотограф. Просто со се потребни имели кои работи потребни за фотограф, па ништо да имаш нова. Добро, имам желба, значи прво тоа го имам. Така што седнав по листав, разгледав, имав ми интервју, имав препускај, бев многу искрена и рекам на жената која што праша, јас немам нити еден ден искуство. И таа праша, имаш ли што да научиш, разбирам дека имам, затоа ја аплицирам. И не знам дали е поета книжна, дали не знам, навистина која причината може би среќа, едноставно ништо повеќе освен среќа. Дадоа шанса за разлика од некои луѓе кои се очекаат да заминат на брод година, две, три. Јас заминав на брод две недели откако решив дека сакам да одам на брод. Среќа. Било празно местото. Да. Да. Она што ме интересира, и однапред ти кажувам дека сум ти љубоморна и дека не те сакам поради ова, да ми наброиш каде се беше за тие година и пол најекзотичните места. Што се виде? Освен што видов 10 часа на ден работа и еден тон гости од сите страни на светот. А, ако ти работила 10 часа, те сакам тогаш. Добро, може. Значи, не, јас затрагувам, работа на брод е навистина многу бабо искуство, меѓутоа ти 10 часа во денот работиш. У фанатите, неколку часа што ти остануваат, имаш избор. Дали сакаш да прошеташ таму кај што ќе запиташ вода, дали сакаш да спиеш, дали сакаш, не знам, да се дружиш со на брод, тоа е изборот. И ти рекуваш на кој начин кој прошиш тие студенти часа. Се трудам да направам паралелката, тоа што преиспарна секој ден 10 часа да работи, тешко, значи станува збор за физичка работа, станува збор за машка работа. Иако јас не верувам во машки работи, ова е на физичка тешка работа. Се мкнеш, влечеш се упрек, а брудот пака се клатни, ти треба да наместиш салат и светлост, и тоа е кушливо. Не да може ништо да падне, но на тоа така си го купи. За местно тарифа кој што сум шеталка, искрено, многу често знам, седнам на мапа и вака да барам, ау, тука сум била, што не ги памтам. Значи, за година и пол јас купатив на 60-70 места може би. Родот станува ли секој пак на различни... Почнувам да те мразам, полека, полека со ентузијазмот. Почнувам да те мразам, да. Мразам, но бе во Мексико. Многу те мразам? Да, да. И потоа бевме во Аруба. Каде? Ти кога не го слушна? Аруба. Топ шопен си во Рико, шетот ни в Нью-Йорк, до стари. Последно во не те мразам толку кај Мексико, да. Да. Шо правеше во Мексико, кажи ми? Таму имавме фотокулет, таму учавме тие на што треба да стрнеш нели на брод да почнеш да работиш, заради тоа што ти треба... Таму ви беше подобната база, всушност? Да, таму е базата и таму имаш време точно 10 дена да научиш што се треба да знаеш за брод. И потоа тоа тапи што вака, па ти знаеш. Нели, како беше тоа, кој ќе преживеа, ќе збори. Ќе разкажува, да. Ти преживеа и разкажуваш.
А јас по некоја игра на среќа прва ја направив на базата, затоа што мојот број по помоди база бил таму, значи јас таму на после 8 дена. И сега, реално таму, освен што се дружиш со, со балканците, ништо не правиш, нешто ќе научиш, ништо нема да научиш, ама вистински се случува што тешкото во момент кога ќе стапнеш на брод. Се што си имал како живот, како навики, значи се се променува. Мораш да си направиш мастер сет и да почнеш од поново да го гледаш животот според правилата кои што се на брод. А прво единствено правило на брод е смеј се, ноктоп смеј се и да не ти е до смејање ќе се смее. Како американци, не? Да, кога ти кажа добар ден. Добар ден! Еве се смејам. Да, за да одам во Мексико ќе се смејам, не престанувам. Да мисли тоа што нема убави заби. Ај, ај, ти сме супер, меѓу тоа никој што нема заби. Е, па затоа си ставаат вештачки. Значи, услов е пред да одиш таму да си ставиш вештачки заби. Дали пиеше, да тек, дали пиеше текила со црв, кажи ми? Леле, не. Не. Ама затоа ги пробав сите можни кафи на светот. Во Мексико кафиња? Па, мора да ти прават, шо ке ти прават? Те гледаат дека не можеш да се расуниш 2 сати од како ти станал, ќе ти направат кафе, како сакаш. Продолжуваме со информациите што ги добив за тебе, заглавив ме на тема Мексико. Велат, премногу искрена и отворена. Дали е тоа според тебе доблест или мана? Во овој свет во кој што живееме. Ова е прашање не острици, не знам како ти го гледам. Една работа што имам научено е дека ако сакаш да го испочитуваш од почеток до крај, нешто што најмногу можеш да направиш за него, ти беш многу искрен. Да му кажеш точно нели, оно што го мислиш и оно што треба да го знае. Не сум човек кој што сакам ни да ме лажат, ни да лажат, затоа спорам ти кажа да бидам искрена, а ако не можам да бидам нити искрена, нити имам, нели, а не сакам да излажам, едноставно ќе прикитам. Си закитам, ќе си губим. Колку пати имаш за жалено што си искрена? О, многу. Добро, многу. Колку пати на ден? 3-4 пати, а? Така. Ти со оглед на тоа што стануваш многу рано, ти веќе во 9 наутро, веројатно 3 пати си зажалила, така? О, да. Да, те разбирам. Особено ако кафето не ти е погодено, тука е драма. Го направив исто како што вчера, што му фали денес. Ама па затоа па не би го менувала за ништо на светот, колега. Вака, сега врската што преку која што стапивме нели за да ни гостуваш, која што те изнафали, ти има, претпоставувам се чудиш зошто ти рекла дека мораш преку лаптоп, така, а не преку мобилен. Не сум преку лаптоп, преку мобилен сум. Преку мобилен си. Е па како тогаш кога предизвиците ми ги дала, кажа што ќе ти е потребен и мобилен. А, финти минти. Е, што значи имаме пратено предизвици за тебе? А зошто е битен мобилниот? Затоа што ќе треба да правиш други работи на мобилниот. Сакаш да не бидеш во во исчекување веднаш да започнеме? Не, да. Да. Нема да боли? Да. Ама ќе биде да страшно. Не. Забавно. Првиот предизвик, и ти кажам после од кого ти се предизвиците. Вели вака, да го отвориш мобилниот телефон, да влезеш во добра галерија, каде што ти се сликите, и да направиш нака рррр, и рендом, значи од тепка, да застанеш на една слика, не да гледаш, не да гледаш. Кажи стоп! Да, мижи, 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 застани на една слика да ни ја покаже, стоп! Стоп, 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 стоп! Ого! Чисти со прстето се на некоја. Која? Која сакаш? И да ни ја покажеш, и да ја отвориш, да ни ја покажеш и да ни ја објасниш. Как ќе ме мразиш? Мексико? Уже Куба, ако ми кажеш. Не те мразам затоа што не гледам многу добро. Тоа е? Ми се исклучи. Што беше тоа? Ова...
ова е позадина на фонот на кој што работам. На ваква позадина всушност ние ги сликавме луѓето кои што сакаат да се фотографираат. Меѓутоа ова, ако успеам сега да го ближам, ова е бродот на кој што работам. Огромен на 4, на 14 спрати. 14 спрата? Да, 14 спрата само за гостите, а имаше уште 3 спрата надолу за вработените. А вие, вработените гревчињата, каде бевте на минус? Не бевме на минус, но да гледав сонце, јас во тие денови? Е, па тоа прашам, дали бевте под нивото, така? Како Титаник доле тие сиромашните што беа? На Титаник гледавте, да, е срамашни за што ти не имаш метлемо. И тука развиваш една способност, не за кој период од денот е ти да можеш да заспиеш, затоа што ти немаш прозор. И не знам за кој ден дали е ноќ. Какво студио овде, значи? Па, така не. Па лажеме со вака лажни прозори позади. Така е прозор, викаме, ой шубав прозор има позади. Не, тапета. Ако не ми веруваш да те излупам, сакаш? Може. Одиме понатаму. Е, види сега, следниот може предизвик повеќе да боли. Кажи? Викам, кај мене директно со предизвици прашања нема. Усврешу и да има прашања, се пике гјутнам, така да директно... Имаме, имаме. Ама на нив имаме други наши предизвици. Ова се туѓи предизвици, ова се наши. Вака, види што треба да направиш. Да се јавиш на било која личност, така да исто да скролнеш во списокот на контакти и да му честиташ од... Да. Како што се баравме нака слика, сега во контактите да се јавиш некому и роден ден да му честиташ. И замисли не, некој председател, директорот, например, да ти се погоди, а? Среќен роден ден. Бакра, трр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 r Ај, може ми ќе имаш среќа, па нема да биде некој. Ајде, так, да видиме. Зошто не слушам? Зошто не слушам? Не те слушам. Убаво што ме слушаш ти мене, ама гледачите не те слушаат. Да не стисна нешто. А? Нема да се извлечеш. Има хепи бърдеј да му пиеш на некого, да. А? дали некој од колегите ќе ми каже што да правам ваква ситуација? Дали повторно да изабртам? Зорица, ќе морам повторно да изабртам, бидејќи скрос... Или види таму прочепкај што е со тонот. Види? Симатон? Симатон, супер. За момент ќе те исклучам, извини, го стискам црвеното копче и сега повторно ја стискам слушалката. А ти во меѓувреме скролни таму, ако ме слушаш сега преку телевизија, затоа што инаку не може да ме слушне бидејќи не сме поврзани, и подготви си ја песната Happy Birthday. Има една бугарска варијанта, не знам дали ја знаеш. Чести дрожден ден. Тарарарарара. Дали сега се слушаме, колешке? Не, ја слушам повторно. Ах, што ми е мака! Има? Ајде, кажи нешто. Има нешто, кажувам. Добро е, добро. Ајде сега да честитаме некому роден ден. Ајде, му слушам. Како? Кому врта можа? Може, може. Кому? Знаеме од прилика? Машко, женско, среден, што е? А уште не знаеме. Доста, стоп, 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 стоп! И... Вртам, на спикер? На спикер? А кому му вртиш, знаеш? Шо пишува? Ед Ширан? Ед. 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 Еве, што правиш? Среќен роден ден. Или? Среќен роден ден. Среќен роден ден. Среќен роден ден. На кој ма? На тебе.
Честит рожден ден. Сега ти кажам. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Молам? Абе, денес ти е роден ден? Чека. Я ще го рамидувам и ще напирам, защото съм карантина. Нека ми пиде, просто лепи. Како ма нека ти биде? Абе, денес ти е роден ден, види, провери календар. Ново сметање на време од карантин најавамо, поинако го сметаме времето. Така, сега има ново сметање на времето. Од сега, денот ти е сега, не слушаше на вести? Чекай, друга ра. Ако не аз решам да ти дојдам днес на ростен ден, торта ќе добијам? Како имам јо? Може друга финта да кажеш? Дешки, зашто упорно оди збор по збор по зади? Ме тира да јавам, да мислам, значи плана тија да ја. Ништо кажи погрешно или се завртела? Не, не, поклонот може искрат вас да биде, собирате мачки по 300, женски по 150. Има поклон. Ја сега, не се права мутава, стварно не те слушам, ми сецкаш. Што поклонот? Так? Да, ама не, како и дај може, се согласувам. И кој ќе одам на одмор, ќе те викнам да ме замениш овде во емисија, може? Извини се, на Ели кажи греш на Ели била. На телевизија сум Ели. Тука зборам и таму зборам. Да. Сега у моментов сум телевизија. Увам предизвик да ти се јавам. Не ми верува. Ке ја објасниш после. Имаме и уште предизвици. Чао, Ели. Среќен роден ден. Чао, Ели. Честит рожден ден. Следниот предизвик е инспириран од еднаш што направивме во нашата емисија. Е, сега тебе ти припаѓа тој предизвик. Да те видиме чантата. И да извадиш, и да извадиш се што имаш од женската чанта. Јас се извадив. Ќе ти кажам што извадив. 11 пенкала, 7 запалки, 3 влошки и другите се небитни работи. Бомбони, бомбони залепени, масти, апчиња, апчиња. Апче за глава, апче за температура, што се не. Оди донеси, ќе те почекаме, јас дека набројам што се има во чантата, ќе те почекаме. Само што ми е криво, што уште некоја минутка само имаме. Да, и немаме време ни за играта, што значи ќе се... А, убава чанта, најс. Убава чанта. Уште две минути само имаме, значи за две минути треба да ми изадиш се и да ми кажеш кого предизвикуваш. Минута вадиме, минута кажуваме нов предизвик. Што е тоа? Што е тоа? Јас за кабана предизвикуваме, носиме стекле плача без низе. Ко предизвикувам колегата Тик-так да каже збуката на опачки три пати. Колко е тешко тоа. Много е тешко. Ако, ке ти го бараме. Кажи ми сега, овој твојот колега е погласната, понежната половина, посмирената, каква половина од тебе, од вашиот родителски пар? Па, половина. Јас пре не почнав да учам да ги правам овие глупости, да се вуваме по губја и да читаме роден ден без никаков срам. По откачене тој? Значи, он е мастер. Оу, да. Масер? На чорапи. Мастер. Многу ми сецкаш. Извини, не сум толку глупава, туку едноставно ми сецкаш. Видов пелени видов, така? Мора за теки случај. А колку направивте? Па, две, ама сега сме во фаза на одбудување. Е, да, нели велат преку лето дека е полесно, што значи ова лето ќе ти е последно со пелените, така? Мислам, за оваа година. Клучеви. Колку клучеви има, жено? И зашто сети се тие клучеви? Штипка. Не. Чекај едно по едно. Прво да вратиме колку клучеви, од што ти се клучевите, а после мора да ми кажеш штипката што појаволи дека ти е. Е мајка и од кебаба ми. Мене не ми даваат клучеви. Да видам штипката да ми објасниш. Запалки две? Добро. Немам обид. Штипката веројатно некоја од децата има ставена.
Ај, сега ќе се вадиш на деца, даде, и јас се вади... А за палките кој ти ги стави? Листо децата? Могуќе. Немам... Невоспитани. Ја. Едно, здрав, парфем. Леле, колку книвчиња имам? Е, да, ама тоа е добро. Тоа значи дека имаш еколошка свест, дека не фрлаш надвор на улица, току дека се чуваш во твојата чанта. И цигари, и мигари, и се, добро. Што е тоа? Уште има. Уште запалки? Да. Да ти кажам, јас откако ги покажав, сите ми бараат тука телевизија запалки, јас сега немам ни ту една. Е. Фрлам страни. Но, три. Видиш какав... Колко е корисна и практична мојата, и домакинска мојата емисија, благодарение на мојата емисија си ја разчисти чантата. Да, огледалце. Огледалце. Ама не знам, ќе виш тим бот направен. Другото? Маски. Добро. Маски. За во самопослуга, добре. Да. Имам и јас. Да. Да. Маска. И тефтерче, да не случайно нешто това запиша. Е, тие се тие тефтери, што после сега да ги заборавам и не знам кај што сум запишала. Да. Зорица, многу ти благодарам на ова твое гостување. Многу ми е мило што те запознав. И мене ми е многу драго. Искрено имам многу трема. Зошто? Значи, не се живим, кажа, влек, трема имам, ама ја суштина ти поминав прекрасно. Не, нема потреба од трема. Е, само нема да ме будиш од Сабајлево 7:30, да ти кажам, нема шанси ти кренам. Да знаеш. Имам една молба. Добро. И молам никако да ми помогнеш да средиме работата, значи вчера и најдовте машина има. Верувале или не? Да, не ми се веруваше. Е, сега, јас имам идеја. Јас би сакала да испратам CV, да аплицирам, да бидам или кума, или трансплатица. Значи, работно искуство имам. Да јас кондори добивам. А? Јас сум чевларката, извини. Два пара штикли треба да ми дадат. Добро бе, ма можам да бидам, зашто? На страсватицата и се купуваат чевли. Еве ти ги оставам чевлите. Ама јас да бидам кума. Добро, може. Може? Кога ќе одам во Золошка градина и тебе ќе те викнеме. Готова, договорено. Готова. Многу ти благодарам. Да. И што се вели да се кердосаат младенците, така? Иако не се многу млади двајцата, ама ајде, да. Зорица, прекрасна си, многу ти благодарам. Сигурно им го разобавивме по пладнево на нашите гледачи.